Непосредната комуникација и увидот во работењето и во материјално-техничките капацитети на сите организациони единици при Министерството за внатрешни работи е важна и неопходна практика, што денес ја реализираме и овде во Одделението за внатрешни работи Гевгелија, истакна министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски при неговата денешна посета во ново реконструираниот објект. Проект вреден околу 12 милиони денари, пари обезбедени од наши средства, од буџетот на Министерството, а во рамки на концептот што го промовиравме и во континуитет го реализираме уште од 2017 година, за подобрување на материјалните, инфраструктурните и технички потенцијали на полициските организациони единици и на полициските службеници. Со оглед дека добар дел од објектот на ОВР Гевгелија беше во доста амортизирана и оштетена состојба, што беше делумна пречка во професионалното извршување на работните задачи и на активности на вработените во оваа полициска организационна единица, а во архивските записи со кои располагаме, немаме податок за последно реновирање, интервенција или вложување во самиот објект. Градежните работи врз овој објект ги започнавме на 14 октомври 2020 година и истите ги завршивме за краток временски период, независно од временските услови од пандемијата COVID-19, и тоа во дадениот рок на 30.12.2020 година. Спасовски додаде дека со раководството на Македонскиот полициски синдикат ќе бидат започнати реформските процеси во безбедносниот сегмент. Остануваме посветени, заедно и со раководството на Македонскиот полициски синдикат, и наш заеднички императив ќе бидат започнатите реформски приоритети и процеси во безбедносниот сегмент. А тоа е постојано унапредување и подобрување на професионалните, социјалните, техничките услови за работа на полициските службеници, на тој начин што во секој нов објект синдикатот учествува со опрема или со средства кои што се потребни за секојдневното работење на полициските службеници, за што сме убедени заедно дека значително ќе се унапреди ефикасноста и квалитетот на полициските работници. Многу е важно да имаме добра соработка помеѓу синдикатот и раководството на МВР, таа да биде на принципиелни основи, да биде партнерски и секогаш кога имаме проблеми да ги решаваме преку дијалог, меѓутоа и заедно да покажеме дека ни значи тоа да ги подобруваме условите на полициските службеници. Министерот најави дека со вакви градежни зафати ќе бидат опфатени и СВР Куманово, каде ќе се изврши комплетна реконструкција и обнова на постоечките објекти, како и комплетна реконструкција и санација на објектот на полициската станица Ресен и полициското одделение Ростуше.